Вчера во Домот на културата Тоша Арсов во Виница беше отворена самостојната изложба на дела на уметничката Александра Димитрова од Кочани. Ова е најновиот ликовен циклус на Димитрова со наслов Нова димензија на создавање, кој е работен во период на 2021 година. На изложбата се поставени 27 ликовни дела. Станува збор за дела во кои бојата има главната улога во градењето на содржината на уметничките слики. Изложбата плени со својот колорит и уникатност. Александра Димитрова досега има реализирано девет самостојни изложби, а има учествувано и на поголем број групни изложби на уметнички дела. Моментално работи како стручен соработник за визуелни уметности, архитектура и дизајн при Центарот за култура Бели Могри во Кочани и е професор во Школата за цртање и сликање при Центарот за култура. Изложбата ќе биде достапна за љубителите на уметноста во наредните две седмици.